Централното партиско раководство ги направи сите анализи во однос на Штип, на Обштина Штип, во делот на кандидатите за градоначалници кои што ги имавме во партијата, доставени официјално од голем број на наши партиски луѓе и луѓе кои што не се членови на партијата, и после сите направени анализи, партијата донесе одлука вчера да испрати допис до Обштинската организација на СДСМ во Штип да бидам јас кандидатот за градоначалник. Тоа се должи на анкетите кои што беа направени, со кои што се покажува дека јас како кандидат за градоначалник ја имам целата подршка и од Централното раководство, и од граѓаните на Обштина Штип, со што можам да кажам дека во првиот круг на локалните избори ќе бидам избран за градоначалник на Обштина Штип. Имаме голем број на проекти, работиме на изработка на програмата. Она што можам да го кажам во овој момент е тоа дека ќе имаме одлична програма и ќе се фокусираме на крупни капитални инвестиции кои што ќе значат подобрување на животот на граѓаните на Обштина Штип. Што се однесува до поддршката која што очекувам? Очекувам поддршка од сите граѓани на Обштина Штип, од луѓе кои што се декларирани како левица, како десница, како луѓе профилирани во центарот, како граѓански здруженија, сите граѓани, буквално без разлика и на етничка припадност,